Со промоција на две книги, Националната установа Центар за култура АЦО Шубов одбележа 40 години од смртта на својот патрон. Промоцијата на книгите Убавите жени од Зоран Пиковски и Времето на Кунески од Димитар Пандев се одржа во Галерија 22 на Националната установа. Авторите говореа за монументалното дело на двајцата автори, Кунески и Шубов. Според Пандев, Шубов како автор на Тишината зад себе остава едно импозантно дело. Ако кажеме дека Ацо Шопов е поет на тишината, треба да имаме предвид дека поетите творат во тишина и творат во осама. Може би тоа може да се каже и за Ацо Шопов, и за Блаже Конески, и за други поети, но треба да имаме предвид дека тие воделе на вистина бурен живот. Бурен живот во смисла да тргнеме дека Ацо Шопов бил партизан, дека имал значајно учество во НОБ-то, дека Ацо Шопов активно се вклучил во одбраната на македонскиот јазик по првите напади по информбирото. Треба да имаме предвид дека Ацо Шопов се вклучил во демократизацијата на светската книжевност, тој го донесе оној африкански жар во нашата култура. Треба да имаме предвид дека Ацо Шопов навистина создаде едно импозантно дело. Одличен филозоф со смисла за музика и хумор, како еден од првите сатиричари во поезијата и автор на првата повоена книга на македонски јазик. Шопов останува препознатлив по воспоставувањето на телесноста во литературата, како и со своите 13 збирки поезија и исто толку избори од поезијата на македонскиот јазик, со уште 15 на избори препеани на странски јазик. Кога го споменуваме овој факт за телесноста, сакам да истакнам дека последниве децении телесноста е една од клучните теми во литературата, а Ацо Шопов тоа го има представено во својата поезија «Мошне рано», прецизно обработувајќи го телото човеково. Во она смисла во која што тој и во раѓањето на зборот произлегува од она формалистичка поезија, што на вистина се јавува како поетика во тоа време. Ацо Шопов без друго еден од врвните наши поети и од него сме имале на вистина што да научиме, учејќи го неговиот стих, неговите стихови, особено оние песни може би и за осамата и за тишината, како ветрот носи убаво време, во секој град живе еден човек, тоа се тие темите на осаменоста и секако никако да не ја запоставиме тишината во неговото творештво. Тишината како да е негова внатрешна визија, вели Пандев, бидејќи во последните години се повлекува од збиднувањата. Ацо Шопов останува еден од основоположниците на современата македонска книжевност и на тој начин го заокружува своето присуство и значење во литературата.